Ова се сликите на сегашниот пратеник, на бившиот потпретседател на Собранието на Република Македонија, на бившиот министер за надворешни работи, на бившиот портпарол на владата, Антонио Милошовски, како е дел од толпата, од групата студенти кои што протестираат против албанскиот јазик во 1997 година и бара гасни комори за Албанците и извикува пароли дека мртов шиптар е добар шиптар. Истиот тој Антонио Милошовски денеска се претставува како адвокат на Албанците пред Собранието на Република Македонија. Преку злоупотреба на говорницата на Собранието, на флагрантен начин се обидува да измислува против Демократската унија за интеграција и во недостиг на храброст тоа да го направи надвор од салата, криејќи се под имунитетот на пратеникот, тој и другите пратеници на ВМРО-ДПМНЕ продолжува да измислува за Демократската унија за интеграција. Единствена причина за нивното поведение е одлуката на ДУИ на 29 јануари да ги однесе во опозиција и да ги остави на прозор, чекајќи еден глас од Мала Речица. ДУИ докажа на 29 јануари, докажа на 27 април, дека никогаш нема да ги разочара гласачите Албанци, дека ќе делува во согласност со нивните очекувања и тоа го направивме со нашата одлука на 29 јануари. Резултатите на специјалното јавно обвинителство се знаат јавно, презентирани беа јавно и јавноста знае кој е под истрага. За нешто што го правеле самите, што го прават самите, ги обвинуваат другите да замајуваат јавноста.